Почнуваме со најавеното интервју. Тука во студието го имаме господинот Кирил Лазаров, председател на Македонско-бугарската стопанска комора. Господине Лазаров, од она што го знаеме дека на 18 јануари во Македонија доаѓа бугарскиот премиер Кирил Петков во прва официјална посета на Македонија. Но интересно е што тоа е и прва официјална посета на било кој странски државник на новиот македонски премиер Димитар Ковачевски. Се разбира дека е голема символиката на тој потек, големи се и очекувањата. Дали ќе излезат добри или не, ќе видиме. Кажете ми вие, дали мислите дека со новиот бугарски премиер Кирил Петков може да очекуваме подобри односи со Бугарија, попозитивни, или мислите дека од прилика ќе останеме заглавени на истите позиции? Добро утро, Сенет. Самиот факт што во Бугарија во последните 2 години имаше доста турбулентен период во однос на политичката криза што ја има кај нив, и македонското прашање што беше на високо на агендата на националистите, па и на некои од поголемите партии. Сега со ангажманот на нашите партнери од Европа и од Соединетите американски држави, сето тоа почнува да добива некакви поразумни димензии. Топката, да речеме, почнува да се спушта и да се зборува малку со ладни глави. И самото тоа по себе покажува дека би требало да има одреден оптимизам во сите тие односи. Премиерот Петков на неколку пати сам најавува дека приоритет ќе му биде решавањето на прашањето со Република Северна Македонија, меѓутоа по некаков друг начин, по друг концепт, не преку призмата на политиката и на национализмот, туку преку призмата на економијата и на инфраструктурните проекти. Патем тоа што го зборувавме ние како комора веќе неколку години уназад. Така да очекувам позитивни раздвижувања. Самиот факт што прва посета надвор од државата ќе му биде во нашата земја со новиот премиер покажува една голема сериозност во сите тие односи и дека промените во Бугарија допринесоа до да се створи еден оптимизам кој што би можеле и ние како македонци овде да го прифатиме како добронамерен. Поготово што од политичката сцена во Бугарија моментално исчезнаа сите националистички партии кои што го подгреваат тој национализам и политиканство, како пред се мислам на Каракачанов и на тие останати како него. И сега остана едни прогресивни сили, пак има во владата остатоци од минатото, меѓутоа прогресивните сили, народот за кој што гласаше, тоа што го сакаше како промени, победија, и сега мислам дека тие треба да го имат главниот збор во однос на односите со нашата држава. Да, доколку она за што се заложува господинот Петков е навистина искрено, а тоа е договорено не само сега со новиот премиер Ковачевски, туку и со претходниот премиер Заев. Тие договорија целата соработка да се прошири на повеќе области. Тоа се економијата, инфраструктурата, туризмот, образование и култура, помош во европски интеграции, сближување на нашите народи и граѓани, и за сето тоа дадоа еден временски рок од 6 месеци кога би требало интензивно да се разговара на тие полиња. Тогаш, како што кажав, доколку е искрен господинот Петков, тогаш улогата, да речеме, еве на вакви здруженија како вашето, на Македонско-бугарската стопанска комора, се издига на многу повисоко ниво, бидејќи очигледно ние сега сакаме да градиме релации на една друга основа, не како што беше досега врз база на историјата, сето тоа да оди преку историската комисија, туку да одиме преку економијата. Мислите ли вие дека економијата, бизнисот може во овој случај да и помогне, да не кажеме да ја спаси политиката од ќорсокакот каде сме заглавени? Апсолутно дека може. Значи, после Втората светска војна, ако можеле да се помират Германија и Франција, најголемите антагонисти, кај што имало и најголеми жртви и разрушувања, и после тоа, од сето тоа да се вроди Европската унија, да биде една од најпросперитетните држави или унии во светот,
да може да меѓу тие две држави младите да ја заборават омразата, зошто да не можеме и ние? Ние не сме ни помалку европејци, ни помалку паметни од нив. Така да тој предлог што го дадоа премиерите Заев и Петков во, мислам дека беа 19 различни комисии, да има членови од сите фели во државата, од економија, индустрија, сите тие области, и во еден временски период сето тоа да се нотира и тоа да биде фактички еден импулс кон стварање на взаемна доверба, откочување на тие процеси, а и добар старт за почеток на преговорите со Европската Унија. Тука пред се мислам на најголемите инфраструктурни проекти, кои што со години ги зборуваме ние во нашата комора, коридорот 8, железничкото поврзување, гасното поврзување, интерконекторот Струмица Петрич, инвестиции во зелена енергија, инвестиции во други сектори, така што сето тоа мислам дека е и идејата на премиерите. Новиот премиер Ковачевски сигурно сум дека тоа ќе го продолжи како идеја и како стратегија. И да оставиме да видиме што ќе се случи на 18-ти, како ќе тргнат сите тие разговори. Тоа се паметни луѓе со друг начин на размислување. Не се заковани во минатото и мислам дека ќе излезе на добро цела работа. Пред да тргнеме малку на тој политички дел, уште ова прашање, вие еднаш гостувавме ние тука во ова студио, разговаравме токму за овој проблем. Ми се чини дека од тогаш немаме напредувано многу, дека сме отприлика заглавени на истите позиции, но вие тогаш укажавте дека во однос на барањата на Бугарија за имплементирање на договорот за добрососедство, дека тогаш самата Бугарија дека не го имплементира тој договор, укажавте пред се на тие инфраструктурни проекти кои требаше. Сега сакав да ја прашам, до денес имаме ли некаков напредок на тоа поле во однос на имплементирање? Еве сега пред да влезам ми ги испратија податоците од Заводот за статистика. Значи за 2021 година имаме 20% раст во трговската размера со Бугарија. Значи тоа што значи? Целокупните тие неколку месеци што се зборува позитивно дека ќе се реши проблемот, дека со помош на ЕУ и САД, нели, со сестрано нивно залагање да се заврши таа криза со Бугарија, што има вродува со плод во самата економија. Веднаш има резултат. Да, веднаш има резултат. Ниеден сериозен бизнисмен нема да дојде од другата страна да инвестира, доколку таму има некаква политичка криза или недоверба или нерешено прашање што нема врска со економијата, ја кочи економијата. Бугарите имат историска шанса во моментот целокупните инвестиции да ги пренасочат овде и наместо други да не ги градат тие инфраструктурни проекти, они да бидат движечката економска сила овде, затоа што сепак располагат со многу фондови, со многу финансиски средства кои што може да ги црпат од Европската Унија, а и тоа е идејата на Берлинскиот процес. Меѓутоа, и 100 берлински процеси да имаме, ако сме заглавени во политика и во историја, нема да имаме напредок во економијата. И за тоа треба да се даде прво приоритет на економија, на образование, да не ни се иселуваат младите. Значи, една статистика, ќе ви кажам, бројките во Бугарија се излезени од пописот за 10 години, иако се во Европската Унија, над 900.000 млади луѓе се иселени од Бугарија. И тоа најмногу интелигенција. Кај нас, убеден сум, кога ќе излезат резултатите, под 200.000 нема да бидат тоа. Помалку сме таму за 900.000, тука за 200.000. Значи, тој пристап... Да, но во сооднос на големината на државите, отприлика е тука процентот. Отприлика е тука некаде, дури кај нив и малку повеќе, ако се во Европската Унија. Значи, тој пристап регионален кој што го имаме сега, треба да биде
да има ниво на глобален пристъп. Значи, истите проблеми ги има и во Бугарија, и во Македонија. Пазарот е мал и затоа политичарите и тука и таму, гушејќи се во проблемите кои што ги имаме во државата, претендираат да се занимават со национализам, со политика, со историја, отколку да се занимават со решавање на овие горливи прашања пред се иселувањето на младите. Затоа што ние, ако продолжи така, за 10 години, кој ќе биде тој историски лик што ќе го славиме, ако немаме со кои луѓе да го празнуваме тука. Со тој тренд на иселување, и двете држави ќе останат без луѓе, така да после џабе ќе биде на се што се прави, на целиот труд во државата и тешко ќе можеме да ја стигнеме Европската унија. Значи, ние сме веќе дојдени во фаза 15 години да имаме сериозно темпо на развој по 7-8% раст на бруто националниот доход, да го стигнеме средното ниво на развој во Европската унија. А да не зборуваме за нивото на развој кој што сакаме да го постигнеме. А за жал далеко сме од тие проценти. Далеко сме. Многу сме далеко. Во однос на господинот Петков, и вие велите, како што велат и други аналитичари, дека се забележува еден нов пристап од него во поглед на македонското прашање, се работи барем од она што можеме да видиме за еден модерен политичар кој се обидува тие историски предрасуди да ги стави во втор план, да ги стави позитивните односи во прв план, но колку ќе може господинот Петков тоа да го прави? Видовме дека вчера и председателот Радев го свика Советот за национална безбедност, по него повторно излезе со едни тврди позиции. Во владата се уште има, таму е, например, има таков народ на Слави Трифонов, кој има тврди позиции во поглед на Македонија. Неодамна даде и една изјава за која предизвика и дипломатски скандал, каде што побара да се укинат визите за бугарите за Соединетите американски држави, за они да ја тргнат блокадата, па после се објаснуваше што мислел и така натаму. Сака да ја прашам, покрај целата добронамерност на господинот Петков, доколку навистина ја има, еве да предпоставиме, колку ќе може он да се отргне од тие историски националистички предраси? Тој шоумен Слави Трифонов го знаевме, он правеше специјални емисии на неговото шоу да ги понижува македонците, зборејќи дека кога бугарин ќе се избањал дома, бил чист македонец, така да кога македонец ќе се избањал, станувал чист бугарин, така да неговите тези ги знаеме, тоа е кон понижување, тие се тие политичари што не ни требат, меѓутоа колку глас ќе има во таа нова влада прогресивна, не ми се верува дека може нешто да направи посериозно и да ја закочи работава. А за господинот Петков, уште од сега се гледа дека неговиот став преовладува. Значи, сега вие кажувате дека тврди ставови излегуваат бугарскиот председател со тврди ставови. Не се тие толку тврди ставови колку што беа. Тие се тие ставови за кои што зборуваме. Инфраструктурно поврзување, правење на комисии со бизнис заедниците, гледање каде се слабите точки, точките на интерес, исто така и како што гледате, ретарират за јазикот и за националноста. Спомнуваат само бугарите да бидат внесени во уставот, што за мене лично не представува никаков проблем. Ако имаме во уставот 10 националности, би ги ставил и бугарите. И тоа би ги ставил уште утре, иако тоа се прави пред влез во Европска унија, секогаш се отвара уставот. Така се предпоставува. Јас би ги ставил уште утре, еве, ако ме прашате мене. Значи, ретарираат доста од тие, значи, се става акцент на економијата и многу ми е мило тоа што со години што го зборувавме како комора, почнува веќе лека по лека да се реализира и на дело со декларативно барем за сега да видиме што ќе излезе понатаму. Во однос на историската комисија јас би укинал веднаш. Значи таа историска комисија ги прави сите проблеми и тие историчари кај нас исто така прават проблеми. Значи јас сум прва генерација што не одеше војска задолжително. Меѓутоа другарите мои, пријателите околу мене, тие што одеа задолжително, ги учео војската дека непријателот доаѓа од исток.
Значи и ние имаме проблем, не е само кај нив проблемот што не кажуваат дека сме бугари, туку и кај нас имало некое влијание од бивша Југославија или од Русија или од било каде, за да се случи тоа, така да преку економијата, преку инфраструктурните проекти, лека полека ќе се заборават на сите тие работи, на сите тие негативни чувства што ги имало до моментот и ќе тргнеме кон навистина европеизација на овој регион, на оваа земја. Они имат огромно искуство во делот со искористување на европските фондови, тука може многу да ни помогнат во однос на зелена енергија, газ. Да не зборувам сега за коридорот 8. Коридорот 8 е еден од 10 најзначајни коридори во Европа. Тоа е поврзување на Црното море со Јадранското море, со двете пристаништа. Тој коридор 8 поминува низ нашата држава. Значи, сите средства од транспортот, од шпедиции, од логистики ќе остануваат тука. Значи, ако од нечи интерес е тоа да се направи, тоа е од наши интерес. Меѓутоа, па и бугарите не прават ништо од таа страна. Така да мислам дека тој прагматизам што го има Кирил Петков, новиот премиер, ако го преточи у дело или барем за тие 6 месеци да се почне нешто од тоа да се работи, многу брзо ќе се откочат сите тие процеси и ќе биде тоа што сакаме сите да биде. Значи, како граѓани да се почитуваме, кога ќе идеме во Банско, конобалерот да не биде зајадлив со тебе, да те прашува каков си, што си, туку да има некоја взаемна почит, да заборавиме на тој национализам од 19 век, каков јазик се зборува, каков си бил, каква си националност. Значи, ние сме космополитска нација, се гледа тоа како држава, 10 националности сме ставиле во уставот, па нека има 11-12, не е проблем, да кинезите ако треба да ги ставиме. Нема никаков проблем со мене. Друго што сакав да спомнам е дека околу одговорноста, значи во Бугарија често се милува да се кажува дека клучот на Македонија за да влезе во Европската унија поминува преку Бугарија. Добро, тоа нека е така во ред. Меѓутоа, исто така треба да бидат свесни дека клучот за неуспехот на таа работа исто така треба да биде кај нив. Значи, не можеш големиот брат да сака да биде главен, а да нема одговорност над малиот брат. Така да, ако геостратешки нешто се случи, одговорноста ќе биде кај нив. И од таа причина, пак ќе кажам, уште едно сум оптимист дека премиерите Петков и Ковачевски ќе направат се што е можно да се решат тие процеси и да се тргне блокадата во најбрз можен рок, па и пред тие 6 месеци што ги зборат. Ние како комора стоиме на располагање со нашите идеи, со нашите проекти што ги промовиравме во минатото и тука сме да помогнеме за се што треба. Во однос на новиот премиер Ковачевски, кој се уште не е станат премиер, но веќе известно е дека ќе биде, опозицијата обвинува дека тој нема легитимитет да преговара со Бугарија, велат дека тој не победил на избори, дека тој е само поставен од Заев и велат како може сега Ковачевски да преговара за толку тешко и да решава толку тешко прашање, особено што опозицијата нормално вели дека таму ќе се прават нови отстапки во однос на македонскиот идентитет. Не верувам да ќе се прават отстапки со идентитетот, а иначе на опозицијата, ја знаеме каква е опозицијата, да ја оставиме, опозицијата ќе нас кара со Мексико, иако немаме ни едно отворено прашање. Не сака да ја прашам за опозицијата, туку за новиот премиер Ковачевски. Новиот премиер има апсолутен легитимитет, тој е човек од кариера, човек што знае да менеджира, се гледа уште од првиот ден како настапува. Значи, има визија, има некоја ново лидерство кај него, што се препознава и од другата страна, од партнерот од Бугарија, што е фактички премиерот Кирил Петков.
и они ќе најдат заеднички начин, а за легитимитетот ќе си покаже собранието, нема сега да го слушаме ние Мицковски или Апасиев што зборат. Легитимитетот ќе се покаже во собранието, кога ќе се гласа тој документ, ако има некој документ, или некој нов договор, некој анекс или било што. Да, тоа го кажа и сегашниот вице-премиер за европски интеграции, дека секакво решение треба да помине Мора да собранието. има некој документ, да. Мора да има. Да. Усно веќе не. Зошто ние како нација и како држава не ни веруваат? Затоа што еднаш ќе се договориме усно, ќе дојде другиот или таа опозиција што била, ќе го растори договорот. Затоа сите ни барат веќе во парламентот со точки, со рокови, со исполнување. Тоа ние сме се криви. Тоа е како две фирми да се договорат да завршиш некој објект за, да речеме, за 6 месеци, ти да го влечеш 15 години. Кој ги ти верува после како фирма? Истото е. Да, во однос на македонско-бугарските односи, за она што зборуваме за довербата, интересна е изјавата на поранешен бугарски премиер Филип Димитров, која дае пред неколку дена, ќе ви ја цитирам, тој е сегашен актуелен уставен судија во Бугарија, поранешен премиер, како што кажав, вели, и тоа исто така вели, историјата треба да се остави на страна, вели дека тоа е апсурдно што се случува, вели не може само едниот да дава позитивни сигнали, но вели ако во поделено семејство некој удира со нога и вика како не ме сакаш, како ме сакаше пред 10 години, звучи прилично смешно, нели? Вели љубов и почит не се бараат на суд. Отприлика господинот Димитров прави една аналогија на ова од Бугарија што го бара од Македонија, од македонците, значи на сила да прифатат или да признаат нешто кое би било, кое они посакуваат да се случи и тоа е апсурдно. Ама еве вчера видовме дека се ретерира од таа работа. Значи се удира акцент на инфраструктурата, на образование, на капитални објекти, на размена на идеи, на ноу-хау да ни пренесат од една на друга страна и единствено што прочитав јас тоа што остана како барање, бугарите да се внесат во уставот. Значи, се менуваат работите, колку и да мислиме дека е нов премиерот бугарски, очигледно човекот стварно земал за приоритет да го реши тоа прашање. Нашиот Ковачевски знаеме дека исто така сака и е наистав и очекувам, навистина сум оптимист, меѓутоа ме плашат деструктивните сили и во Бугарија и во Македонија како ќе реагираат во наредниот период и затоа не треба да им се дава многу до значење. Јас дури не би ги ни канални интервјуи да ги прашувам што мислат за тоа. Тоа треба да се остави, што побрзо да се реши, да го затвориме тоа поглавје една за секогаш. Тие 6 месеци што ги зборуваме, тоа ќе биде фактички вовед во преговорите со Европската Унија. Тоа ќе ни го скрати времето во однос на преговорите. Така да не гледам ништо лошо во таа работа, сметам дека што побрзо треба позитивно да гледаме на сите работи, новинарите посебно да не вадат од контекст нешто, да не негират, да не освен нели сега. Ако нешто е очигледно, треба се каже. Меѓутоа, сведоци бевме кај нас дека многу новинарски куки вадеа многу изјави од контекст, исто е кај нив. Тоа треба да престане, народот да се смири, да антагонизмот да малку да спласне и ќе се заврши работата многу брзо. Неодамна еден бугарските академици имаше гостување на телевизија каде што тој зборуваше за бугарските барања или поточно за еволуцијата на бугарските барања и како што и вие велите, тие навистина се движеа во една надолна насока, значи почнаа на почеток со едни високи, каде што се бараше историјата, да се признае дека македонците се бугари, јазикот бугарски, па потоа сето тоа еволуираше за на крај да се дојде до човекови права. Сега се барат за правата на бугарите во Македонија. Кој нема човекови права во Македонија? Но тој бугарски академик вели, ние тоа го направивме бидејќи вели нашите барања не беа разбрани во Европската Унија или со други зборови сака да каже дека прилично чудно ги гледале за тоа што бараат некакви историски рецидиви, друга земја суверена да ја смени историјата како што ти сакаш, што е апсурдно, нели? И полека тие дојдоа сега до ова што го вие го зборувате, до еволуција на човекови права. Па вчера председателот Радев вели 120.000 бугари во Македонија
мисли на оние што имаат бугарски пасоши. Што се подпишале, дека Што се се подпишале, вели се уште се дискриминирани тие, вели тоа треба да се реши. Добро, ќе го решиме, ајде. Да. Ќе го решиме, нема проблем. Ќе ги ставиме во уставот, ако мисли дека тоа е решението, би ги ставиле во уставот и по автоматизам нека се решат сите работи. Кај нас јас не знам некој граѓанин да нема права. Да, но се уште не се објавени кај нас резултатите од пописот. Ние по пописот нема да имаме сигурно 120.000 бугари, веројатно ќе имаме неколку илјади, претпоставувам, не знам, не ги знам резултатите. Затоа што Тоа нема да се совпадне баш со тие. Нема се совпадне, меѓутоа они ќе идат со пасошите што ги издале, така да Така смета, да. така сметаат само сега да не обвинат дека сме направиле фалсификат после. Тоа е проблемот. Затоа треба малку по-релаксирано и со ладни глави да се гледа кон сите тие процеси. Да, значи вие велите дека за овие 6 месеци кои се поставени како некој рок, повторно ќе потенцирам и од премиерот Заев претходно и од премиерот Петков, тие заедно го поставија тој рок од 6 месеци, можно е да се поправат односите. Може ли да се поправат, особено што со овие бугарски барања кои на моментот беа прилично националистички и апсурдни, не само за македонците, туку за цела Европа, тоа го кажаа многу европски представници, може ли да се подобри атмосферата, бидејќи ми се чини дека навистина е подигнат еден ѕид на источната граница сега во моментот. Нарушена е атмосферата, точно е дека е нарушена. Еве И довербата. Многу луѓе оваа година не отидоа за Банско и за Боровец. А им беше традиција да одат. Точно од таа причина. На границата, да не речам, малку е сменет односот на полицајците и на цариниците. Значи, сето тоа само не кажувам дека тоа е политичка наредба од некој политичар, туку тоа самата атмосфера да се го прави тоа. Сега ти ќе идеш на одмор и конобаро да те праша какъв си. Ќе ти го расипе одморот. Зошто да идам таму? Ќе одам у Копалник поарно. Таму си. Никој не те прашува, си те почитува. И тоа е тоа. Така да ќе треба време, меѓутоа се зависи од овие први 6 месеци што ќе како се расторили односите, така ќе се поправат. Ние имаме многу заеднички точки со Бугарија. Многу наврати сме ги спомнале и мислам дека брзо ќе се врати и довербата и ќе се вратиме во нормал. Добро, освен од политичките критериуми или освен од политичките односи, да се вратиме малку на економијата, таа македонско-бугарска економска соработка, кои се другите пречки, освен политиката се разбира? Имаме ли други пречки во функционирањето на таа инвестицијска клима, да може да биде подобра, да се зголеми? Значи, имаме ли од оние регуларни наши законски пречки на таа клима која владее бизнес кај нас и во Бугарија, се разбира? Пред ветото, верувајте, имав 2 пати на ден јавување од бугарски бизнисмени и буквално за рака од институција на институција сум ги носел неколку пати и кај премиерот, и кај министри на секаде, секој што сакал сериозно нешто да направи овде. После тоа наеднаш тоа беше пресечено како со нож. Затоа кажам колку е важна политиката во целиот тој процес. Пречки немат, како што наш граѓанин отвара фирма за еден ден, исто и они отвараат за еден ден, само што кај нив малку недовербата еве што ја имаше, ангажират адвокати, па тоа се проверува неколку пати, па после ке на нивни адвокати го дават, и сега тоа е прашање на време кога ќе се реши да биде од нивна страна прифатено како нормално. Иначе пречки немат никакви. Поготово што премиерот Заев во тоа време имаше таква благонаклонност према нив, ако нешто требаше да се заврши за 30 дена, тој помагаше да се заврши за 8 до 10. Така да, тука сум сведок лично јас, дека апсолутно немале никакви пречки во бизнисот. А дека имало непринципијални лобирање од нивна страна да купат нешто овде, да земат некоја фирма за без пари, за ефтино, имало. И тука сум ги одбил лично јас и не сум ги препраќал никад. Нити сум сакал да навлегувам во такви дилови. Да, тоа е во однос на бизнисот. И на крај уште еднаш да се вратиме на ова за коридорот 8. Ја спомнавте дека можеби не треба секогаш вината да ја бараме кај Бугарија. Сведоци сме дека од кога е
осамосталена Македонија дека некако најмногу се форсира коридорот 10, значи оската север-југ. Дори и кога бевме блокирани од Грција, едно време имаше ембарго, економско ембарго, сепак таа оска остана како витална, Солунското пристаниште и коридорот 10, значи кон север, кон Србија и понатаму кон Европската Унија. Ова исток, запад, Албанија, Бугарија некако секогаш беше запоставена. Некои велат од прагматични, од практични причини, но некои велат и од политичко-идеолошки. Дали тука треба малку да погледнеме и во нашиот двор? И секо, јас кажав дека колку што се виновни бугарите, може би повеќе сме ние виновни за цела работа, меѓутоа да не заборавиме дека таму 31-2 километра Смоквица до Миркапија, тој беше единствен потек од коридорот 10, што не беше изграден и сега го изграден, или со 230 милиони евро, од кои што половината беа грант, за да се поврзаме комплетно со Грција. Коридорот 10, коридорот 8 од Црното море до Драч, прво е во многу назадна фаза и второ бара регионален пристап. Не можете тоа да го барате ви од една држава. Значи, сега ние треба од Деве Баир до Кјафасан да изградиме автопат со железница и со гасовод. Како можеме ние тоа да го изградиме со 4 милиарди евра бруто национален приход? Сме можеле паралелно, ако сме биле договорени и албанците да одвојуват, да речеме, одреден процент секоја година, 5, 6, 10 години и бугарите, меѓутоа никој не го прави тоа. Значи, регионалниот пристап ни фали на цел тој регион тука. Грците тоа си го искористија, како што знаете, си направија и гасово и нафтовод на времето, кога беше Лјупчо премиер. Со Окта, да. Со Окта и со тие работи. Така да на нив не им пречеше проблемот со антички македонци, бизнисот си тераше. Тука кај Бугарија пречи. Најмногу инвестиции во Македонија имаше од Грција. Имаше и во тоа време, бе. И во тоа време, и во тоа време сите најубави фабрики ги купија грците. Значи, они има еден попрактичен, попрагматичен пристап. Прагматичен, значи ги интересираше и бизнис, и политика, и затоа сега може да кажам дека уште малку, ако Бугарија не тргне на патот да ни стане стратешки партнер, тоа неповрат ќе биде. Значи, Србија и Грција ќе го преземат тој примат. Тука ќе е веќе завршена приказна. И два коридори 8 да има, ќе биде залудно. Ова се спомнува неколку пати, но некако како да официјална Софија не го разбира, не сека да го разбере или го игнорира фактот што навистина со оваа блокада Бугарија некако ги отргна македонците и Македонија од себе, дури и да сакаа да се зближат, и некако целата работа се придвижи кон Белград, кон Србија. Значи, вамо го имаме сега отворен Балкан, се тргаат границите, дури има критичари кои обвинуваат дека тамо се создава некаква мини Југославија, иако велат дека тоа е се за доброто на економијата, за слободен проток на роби и услуги. Па видовме со вакцинацијата, првите вакцини ни дојдоа од Србија, првата помош. Некако, како Бугарија, тој момент да не го гледа доволно сериозно и доволно долгорочно. Не го гледа политичка криза беа цело време и кој да направеше нешто беше крив кај нив. И затоа најлесно им беше сите да плукат против Македонија. Тоа им беше најлесно на сите политички елити. Меѓутоа, у последен момент дојдоа луѓето од Харвард и ја завршија приказната. Но тоа е краткорочен пристап, тоа не е долгорочен. Не е долгорочен, ама сега треба да се искористи и да стане долгорочен и неповратен. И долгорочен и неповратен треба да се искористи. Иначе тоа со мини Шенген што го зборувате, сте во право, но тоа не значи дека ќе се возобнова Југославија. Јас тоа од моја гледна точка го гледам како олеснување на процедурите, затоа што сакале нејкеле ние сите наеднаш ќе влеземе во Европската унија, така да бидеме поподготвени пред да влеземе сите наеднаш. Во Европската унија нема граници, онак. Еден по еден нема да не пуштат, значи ќе ни дадат некој рок најверојатно, сега да не одблокират нас и Албанија, ќе ни дадат некој рок после 7-8 години, се надевам, може и порано.
а меѓувреме ние внатре ќе си работиме како да сме си во Европската унија. И после кога ќе влеземе сите заедно да бидеме уште поподготвени, за да не мораме да се адаптираме у тој 2-годишен период на адаптација, што ни следува после тоа. Така да сето тоа јас го гледам во однос на кратење на процедури за влез во Европската унија на никаков друг начин. Да, добро. Еве, со еден оптимизам да го завршиме разговорот, се надеваме дека тој оптимизам ќе се пренесе и во процесот помеѓу Македонија и Бугарија. Така е, верувам во двајцата премиери, двајцата се прагматични, двајцата се учени луѓе, двајцата доаѓаат од бизнисот, знаат како, нема многу да ја тупат со политика, само тие најгорливите прашања мислам дека ќе бидат малку камен на сопнување, меѓутоа мислам дека и тие се горе-доле договорени. Имат безрезервна поддршка од нас како комора и како бизнис заедница, и другите комори ако треба ќе ги уклучиме, да се нотират инфраструктурните проекти што побрзо и да се почне што побрзо кон реализација на сите тие. Господине Лазаров, ви благодарам за интервјуто. Благодарам и на вас. Ова беше господинот Кирил Лазаров, председател на Македонско-бугарската стопанска комора. Следува вториот дел од емисијата, разговор со воено-безбедносниот аналитичар Милан Стефановски. Пред тоа одиме со пауза за реклами и продолжуваме со емисијата.